на чекање за работи кој ми идат ту прилог. Не молев за да ги имам, ги гледав само на излог. А желба огромна да ги осетам бар еднаш. Шватив сум вешт да направам нешто со мои средства. Влог за студио, два месеца у странство. А веруј, не си осетил и не знаеш колко е гадно. Го нема кеш од во градов, а ти е сладо. Сакаш да го добиеш, па тогаш снајди се и направи го. Секој со своја желба, секој пат има пречка. И за секој твој мерак пак ризикуваш средства. Па да му ева, зашто друго сум жив ако не го вложам тоа што честно сум го заработил. 12 работни часа вишок од иде без плата. Ти треба ги бараш, ги имаш и пак ти фалат. Но сега е платен и кредитот и знам како е. Ако имам давам, ако не здравје господе. Ако целта оправдува средства, дали ќе пробаш сам или на друг чекаш? Сам и од зависиш од себе. Пробај корисно, искористи го твоето време. А ако целта оправдува средства, дали ќе пробаш сам или на друг чекаш? Па ти зависиш од други. Го немаш тоа што го сакаш за тоа што не се трудиш. А што е тоа што мене ме иритира? Имаат 17, уште ништо не ги интересира. Од дома кешот си стига, не име гајле. Како е правен, туку каде да се инвестира? И покрај жртвата од родител, типот е копилен. Не задоволен дека не му купиле нов мобилен. Сака да се пробие, но свати нема печи туку. Да ги части, нема познавање, општо мислене нон-стоп. Екот сам уавет со девојче во виртуелен простот. Нема иднина за тоа, петок има лекса. Алкохол лечи комплекс, вика ќе биде се во ре. Синот им ветил ке ги има сите питки. Мислејки ке успе, они се гладни и срекни. А он не сваќа со ништо, не се замара. Бара поише, но се што добива за крај шамар. Ако целта оправдува средства, дали ќе пробаш сам или на друг чекаш? Сам и од зависиш од себе. Пробај корисно, искористи го твоето време. А ако целта оправдува средства, дали ќе пробаш сам или на друг чекаш? Па ти зависиш од други. Го немаш тоа што го сакаш за тоа што не се трудиш.